Со победа и пораз спомина екипите на УГД Студент во рамките на осмото коло од првата македонска одбојкарска лига. Машката екипа на УГД Студент славеше против Вардар со конечни 3:1, односно 92-84 во сетови. Во другите парови шутова беше послаба од Гог Борец со 0:3, а Пробишти беше посилен од Лешок со 3:0. Дуелот меѓу Лирија и Струмица ќе се одигра на 3 март. Ваквиот резултат го задржува Пробишти ВАА на врвот на табелата со 24 бода, пред второпласираната Струмица со 17 бода. Штипски УГД Студент е на предпоследната 7 позиција со само 7 бода, пред последниот Лешок кој има минус 1 бод. Кај дамите, УГД Студент загуби од Наковски со 1:3. Кај другите двојки Македонија Макс беше посилен од СВСК Куманово со 3:1, Пелистер загуби од Тетовски универзитет со 0:3, а Јанта Волеј беше убедлив против Бамикор со 3:0. Ваквата состојба го задржува Јанта Волеј на првата позиција со 23 бода, пред СВСК со 18. УГД Студент е на петата позиција со 9 бода исто колку и шестопласираниот Струмички Наковски Волеј.